добар ден. Денис од Центар за јавно здравје, во врска со ова брисење што треба да дојдам за вас. Допред да почнам со земањето брисење, бев дел од микробиологија и еден ден ми се јави одговорниот од епидемиологија, колегата Чаневски, и рече: од утре доаѓаш кај нас. Мене ми беше јасно дека јас тоа што ќе го работам од почетокот па додека трае пандемијата ќе биде во интерес на нечие здравје. Значи веќе се 50-тите, во 50-ти години сум, не ми е организмот тотално фит. Тоа е веројатно оној мал страв кој што постои, она што ми дава доволно сигурност да не 100%, ама ајде од една страна ќе речам 100% сигурност, тоа е заштитната опрема. Најинтересните ситуации се со дечињата, значи онаа почетната, по која што всушности ми остана тој прекар космонаутко, како ја отвори вратата и детенцето извика: мамо, дојде космонаутот да ни земе бриз. Некој од планетата, подосна разбрав од децава дека од планетата Зис сум бил, бабичка и дедо, кај што бев за бриз, на дедото му земав бриз, сега бабата некако дзирка цело време, ме гледа, јас нели во скафандер. Дали вика ти си оној што пееш? Тој сум, викам, да. Супер, секој утро, вика, со дедото лајкови ти ставаме. Браво, викам, одлично. Пак ќе кажам, со децава е секојаш многу интересно, меѓутоа имаше и една смешна ситуација во лифт. Влегува човек, меѓутоа како влегува, најнаш застанува како фрапиран некако. И по некое време буквално ме праша: се извинувам да прашам колку земате за кречење од квадрат. Така, тие се тие ситуации кои што и даваат мотив, едноставно на некој начин ме ресетираат за наредниот ден. Оној момент од земањето до добивањето на резултатот е најдолгиот, па макар нека се работи за 5-6 сати, нема поубаво од некому да кажеш убава вест. Кога ја носиш веста или ќе кажеш некому негативен си, тоа е најубавиот дел. Почнав да пеам. Студијата ми се различни, тоа морам да го кажам, значи или дома, или кола, или работа, 3 студија имам. Денеска ќе снимаме во студиото Центар за јавно здравје. Може. Едноставно е забава. Многу беше интересно на почеток. Имаше некои коментари: слушај, врска немаш од пеење, далеко од тоа. Јас викам: точно, јас не знам да пеам. Јас сакам да пеам. Тоа е цела работа, едноставно. Си правев забава за себе, а таа забава трае веќе 270 дена. Беше договорот со луѓето да пееме до 100, ама после тоа ако пеам да биде без корона. За жал продолживме и со корона, меѓутоа затоа и пееме едноставно, зашто побрзо да ја избркаме вештерка, како што ја викаме, и со некои дечиња. Тоа ми е екстра вентил, екстра мотивација во сето ова, поготово што приметив дека многу им помага на луѓето. Тивко заоѓа, а во таа лука љубовна, пред нас ќе ноќ романтична. Додека пред да почне короната, има 2-3 години пред тоа, јас сум дел од едно здружение на граѓање кое што има за цел прифаќањето, почитувањето на лицата со посебни потреби. И ми текна, буквално, јас тоа така и сигурно рекувам, како една македонска народна песна, насон ми дојде сонот ми вели: Денко, честитки да подели новогодишни. Како што земам брисеви, кај што влегувам да давам честитки на дечиња, но и на возрастни, зошто да не, и возрастните сакаат новогодишни честитки. Радост е огромна. Гледам по коментарите, гледам по постои на Facebook, ми се јавуваат, ми пишуваат. Тоа е она што ни фали. Ќе стане и некој вид традиција ова, зашто да не, јас би сакал да можам секоја година на секој дете да му пратам честитка. За сега на овој начин, а до година кој знае, можда ќе излезе некоја нова идеја, ќе ни текне нешто ново. Марфи, 4-ти спрат најгоре, пешки, нема лифт.
колку скали ловчен, мислам 6 пати го имам искачен овие месеци. Добро поминавме. Честитки си добија, си посакавме убава нова година, без коронска нова година. За тебе јас ќе запливам. Една порака до сите луѓе. Тоа што е многу битно и што јас го дефинирам во оваа цела ситуација со корона е дека индивидуалното здравје е колективно во оваа ситуација. За жал се уште има луѓе кои што едноставно не веруваат во сето тоа, меѓутоа јас и од почеток кажувам и нека не веруваат, и не е битно. Битно е да се почитуваат мерките за да можеме што побрзо да излеземе од овој лабиринт, од ова лудило и да се дружиме, да се гледаме онака како што навистински сакаме или како што би рекло едно девојче Ерато со незиното оригинално Гушибац. Валерија. Чао, Гушибац, најубав ден од космонаутка. Чао.